Тоа е по барање на Управниот одбор на Лотарија, да се направи тоа и тоа. Со таа седница на владата, таа седница ја водел Артан Груби, мнозинството решило така како решило, според мои информации, сите присатни гласале за, вклучително и Груби. Таа одлука се оспорува и таа се гледа како некаква индиција за криминал. За колективна одлука да се бара индивидуална одговорност, мислам дека е абецда на правото. Доколку Груби ја водел таа седница, но гласал против таа одлука, а морал да ја потпише затоа што мнозинството гласа за. Дали тогаш ќе се наоѓаше начин или дали ќе се бараше некакво Добро, сакате сега да ми кажете дека е невин? Не, не, јас сакам да ви кажам. Ние сме многу заинтересирани овој процес да биде транспарентен. Он веќе беше осуден од јавноста. И под таков притисок, медиумски, јавен и како сакате, партиски, политички, сакаме или не сакаме, мора да признаеме, тоа ќе влијаеше во било која процедура судска.